Локалната самоуправа на Виница почна со спроведувањето на одлуката за измена на режимот на сообраќај по две улици во централното градско подрачје. Од четвртокот предпладне, по улиците Бел Камен и Тошо Арсов е воведен еднонасочен сообраќај. За ова претходно беше добиена согласност од надлежните служби, а во средината на март годинава соодветна одлука изгласа и Советот на општината. Сообраќајот на двете улици веќе се одвива во една насока, а за таа цел поставена е и соодветна сообраќајна сигнализација. Од општината, како и од сообраќајните служби, апелираат до сите учесници во сообраќајот да го почитуваат новиот режим на возење на двете улици. Инаку, измените на сообраќајниците доаѓаат како резултат на барањето од Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, кој меѓу другото иницираше и поставување на метални столпчиња на улицата Пионерска, како и на потегот од полициската станица до крајот на улицата Бел Камен. Исто така, побарано беше и одбележување на крстосниците и непрегледните кривини на улиците. Главна цел на сите овие мерки, како што беше речено, е да се подобри безбедноста во сообраќајот, како и да се зголеми пропусната моќ на улиците, посебно во централниот дел на Виница.